Јас во тоа време, кога имав 18 години, кога решив да живеам потполно опуштен живот, односно неконтролиран живот, всушност ми се расипа и здравјето. Бидејќи тие активности, да кажеме, лошо спиење, хаотични забави и така натаму, делуваат на нашите органи. Ја тогаш се разболев од воспаление на бубрези, комплицирано воспаление на бубрези, каде што бев во болница еден месец, не смеев да јадам сол, не смеев да се потам, пошто бев проблеми со солта. Морав еднаш месечно да примам инекции, некоја специјална голема инекција, не знам ни што беше. И тоа траеше една година. И една година продолжував со мојот хаотичен живот и мислев дека бубрезите некако ќе проработат по некое чудо. Луѓето кога се млади мислат дека може да прават све, може да пушат, да пијат колку сакаат, ништо нема да им се случи. Меѓутоа, ете, мене ми се случи. И сѐ уште мислев дека и покрај тоа што ми се случи, све тоа ќе исчезне на некој начин, дека јас сум специјален. Меѓутоа, кога наполнив 22 години, кога почна полека да ми се развива свеста и да разбирам дека тоа никаде не води, не можам да тренирам, не можам да се потам, не можам да јадам сол. Тогаш го направив исто овој чекор. Не беше од здравствени причини, меѓутоа, одеднашка целото мое здравствено битие, моето тело почна да заздравува. Полека почнав, чувствував како целата моја енергија, мојата витална енергија се прочистува. И после длабоки редовни медитации кои траеа со сати, им реков на докторите повеќе не ја примам таа фамозна инекција еднаш месечно. Отидоа, ме испитаа и ми рекоа бубрезите ми се совршени.